Вело Павле Марковски. Никого никогаш не сум сакала вака. Што ми направи? Зависна сум од тебе. Твоја до крајот на животот. И кога летнав највисоко, ме остави. Без збор, без причина, без кавга. Болеше многу. Самотија, самообвинувања. Што згрешив? Кога? Како? За кого? Останав без сведок за моите успеси. Те сакам најмногу на свет, ми рече кога се врати. Сакав само да проверам колку ти значам, колку ќе се бориш за мене. И пак го разбуди детето во мене. Се смеев, ти пеев, танцував, пишував стихови за вечната љубов, за староста што ќе ја поминеме заедно, за ветрот, светлината, за сонцето, месечината. И пак те снема. Исчезна. Без разговор, без причина, без објаснување. Овој пат, за да ме казниш сурово. Да боли со месеци. Да ме казниш за сите мажи. За сите мажи што биле со друга. За сите мажи што не биле со друга. За сите татковци што оставиле деца. За сите солзи на сите мајки на светот виновен бев само јас. Нема ли да ме оставиш повторно? Те прашав на лимениот кров, откаде што ги гледавме цвестите. Сега си поблиску до твоите сестри. Те задевав со стиховите на Чолич. Не, никогаш повеќе, не можам без тебе. И повторно, без збор, разговор, без кавга. Овој пат не болеше веќе. Само голем камен во градите. А ти, ти уживаше во слободата. Си најде друг, млад и убав, па богат, грд, шармантен, лош. Ги оставаше сите. Зошто? Не знае да пее или не се бори? Не е спасител на светот? А стихови? Или пак не сака син со тебе? Причини многу и разни, а всушност во другите ти ме бараше мене. Кога свати, побрза кон мене. Ќе го вратам, морам, го сакам. Ама мене, мене ме немаше веќе. Каменот што ми го стави во градите ме однесе длабоко и далеку, многу далеку.